Драги сограѓани и почитувана јавност, градоначалникот на Општина Гази Боба Бобан Стефковски даде изборно ветување за едно од најубавите и незначајните места од еколошки и научно-истражувачки карактер во Општината, кој е воедно и дом на огромен број ендемични птици и растенија. Тој даде изборно ветување за заштита на острово, езерце и арборетрумот. Сега е време кога гледаме дека зборовите не стануваат дела, да го прашаме градоначалникот, зошто ваква негрижа и лажење на гласачите. Сега и одма, не чекајки подолго, да се предземат соодветни мерки за заштита на ова прекрасно место. Левица прашува, дали немарот и игнорирањето на острово од страна на властите на ДПМН ќе стане европска вредност како тоа што го правеше до сега СДСМ? Одговорот е очигледно јасен. Нивните цели и приоритети не се одвествуваат со оние на обичните граѓани. Како советничка група во Советот Општина Гази Баба ги повикуваме останатите советници и градските власти да се разбудат од зимски сон. Го повикуваме градоначалникот и надлежните институции да действуваат веднаш, да го чистат ова место, да преземат конкретни мерки за заштита на истото. На крај се поставува прашањето, дали се работи само за негрижа или за наменско запуштање со долгорочни бизнес цели за самата локација.